Неискосена трева, неасфалтирани улици, водовод нема. Ваква е ситуацијата во село Облешево. Младите нема што да работат, па затоа може да се избројат на прсти малкумината кои не заминале во странство да ја бараат својата егзистенција. Само повозрасни граѓани кои останале во селото работат нешто со земјоделие за да не седат дома бадиела. Многу работи треба да бидат променети. Треба да се гради, да се прави, со цел да се модернизира местото, да можат и децата да останат дома и младите да се вратат и да создаваат иднина овде, велат повозрасните граѓани кои ги сретнавме во селото. Недостасува кај нас, знаеш кај нас како е, хаос. Кај црква, на шо личи ова? Градоначалник имаме ли, немаме ли, не го знаеме, не го познаваме. Вода имаме си, секој вода си имаме бушотина, хидрофори, така, водовод немаме. Те која година ние туа и кој село там, и Чифлик, и Чишиново мислам дека немат. А колку е арна са глам, одека да знаеме. Важно ние пиеме, па чим сме здрави. Многу нешто треба да се промени. Додека не е асфалт направено, има на крај улици земја и оште камење, да се направи, секој сака, секој плаќаме. Па тие работи у село. Нема, море, млади нема, не остана. Избегаа. Се старци, се старци. Средна доба, старци, а млади нема. Толку. Да се изгради нешто, да има вработување и да седнат се младите дома, да печалат тие пари, да останат тука у државата. Оно там работат, там кај тие пари идат и не може да се пофалим. Кога е во прашање локалната власт, жителите велат дека од капитални проекти виделе реконструкција на само една улица. Там таа улица, Средничката улица, направија там 200, 300, 500 метра, ле колку е. Направија за тоа, добро направија. Општина Чешиново Облешево опфаќа повеќе села во Кочанскиот регион. Слична слика со села кои се празни, млади кои заминале во странство, празни куќи, затворени амбуланти, полупразни училишта, е во речиси сите населени места.